Во Нови Сад, уапсени се две лица под сомнение дека се одговорни за кражба на виолина стара 200 години и чија вредност се проценува на над половина милион евра. Кражбата е регистрирана на 1 ноември, кога од автомобил, што не бил заклучен, двајцата ја украле виолината. По интервенција на полицијата, еден и пол месец подоцна, пронајдени се и крадците, и инструментот.